Господине Заев, најавивте, чека малку, Мишко. Кажавте, изјавивте дека немате намера да му се извинувате на шефот на тајната полиција Мијалков. Како го сфативте повикот за извинување од негова страна и очекувате ли тужба, некакви последици? Еве вака, ние преку соопштение го дадовме нашиот став. Во секоја демократска земја многу е нормално опозицијата да постави прашања, власта да одговори. Ако мислат дека опозицијата треба да се извинува заради тоа што поставува прашања со основани сомненија, тогаш сме многу далеку од демократска земја. Немам намера, ниту мислам да се извинувам некому, посебно не, јас сум претседател на најголемата опозициона партија. Сите ги знаете нашите ставови во поглед на судството и судските пресуди, закажување на рочишта и донесување на одлуки. Апсолутно знам дека најверојатно ќе има брз судски процес, не дека ќе има пријава од господинот Мијалков, ќе има. Дека ќе има брз судски процес и дека ќе има судска завршница со казна за Заев, тоа ми е повеќе од јасно. Но тоа, ако тоа не го знаев кога се нафатив да бидам претседател на опозицијата, чуму сум се нафатил тогаш да ја водам најголемата опозициона партија. Немам никакви предрасуди во поглед на ова прашање. Секако продолжувам да ја вршам улогата која што има и Социјалдемократскиот сојуз и јас, да бидам првиот охрабрувач на ова општество, прв кој што ќе повикува на отворени одговори од страна на власта за секое прашање кое што претставува јавен интерес за граѓаните на Република Македонија. Апсолутно не. Апсолутно не.